вчера во кафулето Венеција во Скопје во присуство на голем број пријатели, Мартин Трпчевски, уште попознат како Мартин 99, направи официјална промоција за медиумите на која го представи своето првенче, книгата Најдосадниот час. Секогаш поинаков и оригинален, и овој пат Мартин приреди одлично дружење, весела атмосфера и добра забава. Дојде време да направиме на официјална промоција каде што ќе запознаам јавноста каде се може да ја набави книгата. Па и беше ред да направиме на официјална промоција да наздравиме за книгата. Така, тоа е само најава за книгите кои што ќе следуваат. Најдосадниот час рече дека е твоја прва книга. Така, прва книга, кажав, значи втората е прирачник за еден дел од женското тело. 48 е значи еден роман за еден човек кој што менува место на живење, значи потенцијал, мислам, негде длабоко во мене тој човек. Да го има за себе, само тоа им е битно. Тоа се работи што мене ми се случувале во текот на животот, во текот на се, значи дека сум патувал, дека сум менувал место на живење, едноставно сакав да земам да направам некој достанат негде. И јас да се ги памтам. Најдосадниот час е книга која што дава детален опис на девојките како ние машките ги гледаме, значи со наши очи. Се она што треба една девојка да го прави, се она што не треба, се она што е природно, се она што е неприродно кај девојката. Гледано од мој аспект, пази, од мојот аспект мислам дека некаде котира доволно високо. Така да, со оглед на искуството и за тоа го сврочи во едно книгиче. Многу од другарите најдоа корист, меѓутоа книгата веќе почна да се продава, кажам. Мислам дека е сосема солидна за Македонија из продажбата на книгата. Имам критики кои што се стварно не очекував такви добри критики. Еден од најголемите критичари, значи, на мојот живот. Една моја многу драга пријателка Драгана, која што очекував да пише нешто, некоја оштра критика за книгата, таа не напиша ништо. Значи, во самата книга, она има осврт за книгата, не напиша ништо лошо. И ме изненади позитивно, да. И така да секојдневно добивам коментари, дали на Facebook, дали на телефон, и као ја прочитав супер, ова. Книгата мислам дека е сосема многу е лесна за читање, не сум лик што сака за главо во детали и во сите тие работи, него едноставно случка како што. Приватно што правиш, каде се сега, релација Скопје Белград, остануваш во Скопје, ќе продолжиш да се занимаваш со пишување, ќе се појавиш на ТВ екраните со оглед на тоа дека фалиш на вистина. Да. Бони, ние се познаваме и лично. Се уште сум официјално и неофицијално во Белград. Значи, се уште живеам и функционирам таму. Меѓутоа, сега на вистина имам повеќе слободно време, па повеќе време се враќам во Македонија, каде што книгата е најава дека сум повторно тука и се тоа. Планирам да се вратам на медиумите и се надевам тоа ќе биде многу наскоро. Дали според тебе сепак Македонија е таму каде што сакаш да останеш? Македонија е домот. Значи, Македонија е домот, да не звучам сега како гастарбајтер, затоа што на вистина мене ништо не ми недостигало. Тука се многу се потопли луѓето, тука ги имаш вистинските пријатели од многу поводам на муабет ги купува со 2-3 збора, а за љубоморни дечки тоа е нок на мора збора, дека опасно глуми и на најупорната. Памети и срти. Не знам, Бони, се уште сум ерген. Знам дека на мои години тоа не звучи убаво. Меѓутоа, па мислам дека да. Мислам дека сум на прав пат да го сменам статусот. На тоа сигурно нема да правам промоција, али ќе добиеш приватна покана. Промоцијата е најави актерката, а воедно и негова блиска пријателка, Ана Стојановска, а дел од исачоците од книгата Најдосадниот час ги читаш Александар Михајловски, синот на актерот Тони Михајловски. Знам Мартин, значи, го знам Мартин, не знам, 10 години, 12, Душата на место и не му дава срце, ка една да се свири. За него е тоа рано. На харикири си легнува кожи голо.